Со благослов од свештеништвото, при црквата Успение на Пресвета Богородица, пчеларите од Македонска Каменица и оваа година го прославија својот заштитник, Свети Харалампий. Да, па медоносната година за 2023 во нашиот регион, општина Македонска Каменица, помина релативно добро. Значи, имаше, природата ни даде и светол мед Багремов во мај месец, потоа имаше две месеци врнежи, но после врнежите имаше доста вегетација и имавше ливоцко-планински мед. Потоа имавме среќа во септември, извадивме и планински типичен мед за нашата околина, Дабов мед. Така да, релативно сме задоволни од 2023, ако ви се споредиме со предходните неколку сезони. Годинава пчеларите, за разлика од предходните, имаат најдобри предуслови за добра сезона. Но сепак, секогаш може повеќе. Климатските промени се го прават своето, но ние се трудиме тоа да го промениме со неколку техники кои што треба да ги смениме и ги преминуваме, со засадување на нови видови растенија. Еве сега, благодарение и оваа година и предходните неколку, благодарение на фондација Рудник Саса, ни донираат сливи, сини сливи, ние ги викаме стенле, кои што представуваат на некој начин ланец помеѓу нашата джанка која што предсасти, и тоа е ланец додека се расцвета јаболката. Исто така ни донираат багрем. Оваа година нашиот расадник од Македонска Каменица, градина Моја Мила, ни донираше јасен и јавор засадивме. Така да, секоја година се трудиме да ја вготуваме природата со нови. Дело традиционалното одбележување на Свети Харалампи за пчеларите од Македонска Каменица е и засадувањето на 2000 дрва кои се донација од фондацијата на Рудникот Саса.